Денеска сме овде во Загреб, имавме средба со хрватскиот премиер, господинот Андреј Пленковиќ, и претседател на сестринската партија ХДЗ, со што ја затвараме практично оваа посета низ регионот, започната со посетата во Унгарија, во Будимпешта, кај господинот Орбан, премиерот на Унгарија, продолживме во Љубљана, кај господинот Јанес Јанша, премиерот на Словенија, завршивме овдека во Загреб, во братска Хрватска, кај премиерот на Република Хрватска и претседател на Хрватската демократска заедница, господинот Андреј Пленковиќ. На средбата зборувавме за актуелната политичка, економска, но и здравствена ситуација која што е наметната поради пандемијата со ковид вирусот. Зборувавме за предизвиците со кои што и начинот на кој што се справува овдека во Хрватска хрватската влада, но и реалната ситуација во Македонија и неспособноста на македонската влада да се носи подготвено со предизвиците кои што ги донесе ковид пандемијата. Исто така го запознав господинот Андреј Пленковиќ за ситуацијата со изминатите, би рекол, мафијашки талибански избори кои што се случија во екот на ковид пандемијата и резултатите од истите, но и начинот на кој што продолжува да се однесува владата предводена од СДСМ и начинот на кој што практично продолжуваме да живееме во општество во кое што имаме комплетно партизирано судство и обвинителство и невладеење на правото и селективна правда. Зборувавме за нашите идни, би рекол, предизвици кои што следат во ЕНП, Европската народна партија, и на крај заклучивме дека соработката помеѓу ХДЗ и ВМРО-ДПМНЕ треба да се продлабочува и да станува уште поцврста од таа која што е денеска, иако и денешното ниво на соработка е исклучително високо. На крајот им се заблагодарувам на тројцата премиери за исклучително квалитетните средби и исклучително квалитетните разговори кои што заедно ги водевме.